Одлуката на државата за дополнителни субвенции на странските компании кои ќе инвестираат во источниот регион веќе ги донесе првите резултати. Според директорот на Дирекцијата за ТИРС Јован Деспотовски, намерата за рамномерен економски развој се реализира. Субвенционираната цена за наем на тоа земјиште биде веќе составен дел од договорите за државна помош, односно со други зборови, секој еден инвеститор странски кој што сега доаѓа кај нас и вели нормално сакам во Скопје, бидејќи инфраструктурата е таму неразвиена, е главен град и така натаму, ќе добие помала поддршка од државата. Со тоа веќе, значи не очекувам, него веќе дел од инвеститорите ги поттикнуваме на економска база да размислуваат да инвестираат во другите зони. Резултатот од ова е најава за скорешно инвестирање во зоните во Штип и Тетово. Вкупно на двете локации ќе се инвестираат околу 40 милиони евра со вработување на над 250 лица. Тоа значи дека ќе имаме нова инвестиција тука, дополнително една од компаниите кои што веќе работи во технолошко-индустриската развојна зона на Штип, кој што е добар инвеститор, веќе не само што не, него достави до нас нов инвестициски план за нова, целосно нова инвестиција. Така што не само нови инвеститори, него дел од компаниите кои што се веќе внатре, идеме со проширување на капацитети, тоа значи и нови работни места, меѓутоа она што исто така многу важно, работни места со доста повисоки плати. Влезот на странски пари во општината и зголемување на бројот на вработени е добредојдена вест за секоја локална власт. Од круцијално значење е што е можно повеќе домашни или странски инвестиции да дојдат во општина Штип. Со тоа се отвараат повеќе работни места, но и се подобрува економската состојба во нашиот град. А со тоа краен бенефит имаат нашите сограѓани, пред се како можност за нови вработувања, а и ние како општина за зголемување и на буџетот на општина Штип, но и за раздвижување на целокупната економија во нашиот град. ТИРС Штип е со вкупна површина од 208 хектари. Во моментов таму работат три компании со околу 4000 вработени. Официјалните податоци велат дека 32 компании се сместени во индустриските зони низ државата. Во моментов во компаниите во ТИРС ангажирани се нешто над 14.000 лица.